Ве поздравувам и денеска и ве поканувам да бидете со Фактор Здравие, бидејќи вашата здрава навика повторно денеска ќе ви понуди нова тема, нов гостин и нова можност за заедничко комуницирање. Јас сум Илија Николовски и денеска ве поздравувам и ви посакувам срдечно добре дојде со темата и гостинот чие што представување следува во продолжение. Денеска во Фактор Здравие ќе бидеме концентрирани на дебелото црево како дел од човековиот организам, кој што се состои од три дела: слепо црево, колон и ректум. Посебно овој третиот дел ќе биде интересен денес во Фактор Здравие, бидејќи конкретно кажано ќе зборуваме за перианалните фисури, кои што се појава многу честа и она што е важно, важно многу и треба да се земе во предвид е соодветниот и навремен третман. Постои акутна и хронична состојба на оваа појава, а многу повеќе за перианалните фисури денеска во Фактор Здравие ќе дознаете и ќе ви представиме преку гостувањето на професор доктор Драгослав Младеновиќ, кој што е субспециалист абдоминален хирург и воедно раководител на одделот за абдоминална хирургија во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирушки болести Свети Наум Мохридски од Скопје. Професоре, добар ден и се радувам повторно што ќе се дружиме. Како сте? Добар ден. Добро. Ќе зборуваме денеска за една фреквентна појава за која што рековте вам пред се вие фах и ги третирате пациентите. Колку е честа еве за почеток во вашата пракса? Па, ако се работи за анални фисури, тоа е често заболување релативно и дел од хирушката пракса. Иако постои начини на лекување во одредени фази од болеста кои не се хирушки, голем дел од пациентите барат сами или самата болест бара хирушко лекување. Значи има индикација за хирушка интервенција. Да. Не постои друг начин на лекување. Да. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот и воведниот дел. Посакам убаво да се чувствувате како и јас во ваше друштво, а вие сте добродојдени и ве поканувам да бидете докрај со Фактор Здравие и по првиот блок реклами. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Го јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Алгасан мобил интензивен гел длабоко продира и природно ослободува при воспаление на мускулите, вкочанетост и болки во зглобовите. Вратете се веднаш во форма со моќта на алпскиот планински бор. Подмачкај се со Алгасан и ослободи го движењето. Неплодноста е проблем за кој што ние во Newborn Clinic нудиме решение. Следење на бременост. Минимално инвазивни интервенции. Модерен и комфорен амбиент. Современа ембриолошка лабораторија. Инвитро во соработка со фондот. Тимот на Newborn Clinic се бори за секој нов живот. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја тоа називам бригом о здравлју, превентиво. Затоа сам одлучио да ми убризи о здравлју и спричавање евентуалног генетског фактора, помогне препарат G132 Plus Natural. G132 Plus Natural, мој избор за здрави и дуг живот. The
Денеска во Фактор Здравје разговараме на тема перианални фисури со професор доктор Драгослав Младеновиќ, кој што е субспециалист абдоминален хирург, и во негово и мое име ве поканувам на 609-1925 и 609-1924, доколку имате интерес да ни се придружите во разговорот. Професоре, кажавте дека ова е многу честа патологија и се среќавате во вашата амбуланта. Да ги објасниме и да ги детерминираме пред се овие две болести и фази и дистинкција да направиме. Кога е акутна, а кога зборуваме за хронична состојба? Она се нарекува анална фисура, а перианални се фистули. Тоа се две различити болести кои немаат ништо заедничко во својата етиологија, меѓутоа се манифестираат приближно во истата регија околу анусот. Кога се збори за анална фисура, постои акутна анална фисура и хронична. Во суштина, она представува расцеп на излазниот дел од ректумот, од дебелото црево, на мукозата. Расцепот е резултат најчесто од тврда столица и има некои предпоставки дека е тој дел слабо васкуларизиран и настанува една рана која може да зарасне, или пак доколку не зарасне, онда преминува една хронична фаза и се нарекува хронична фисура. А перианална фистула представува сасвим друго заболување, пак се манифестира околу анусот со отвор на кожата, каде што се ценира одреден содржај заради комуникација со ректумот. Една е воспалителна компонента, максимална кај перианална фистула, а анална фисура е рагада или рана на излазниот дел од дебелото црево. Да, кажете. Се, ако збориме за тие перианални, за анални фисури, акутните би требало да се лекуваат со најразлични лекарства кои во главном се хигиенодиететски и нешто да ублажи болка, бидејќи регијата е богата со сензитивни влакна и тоа се големи болки. Доколку она не успе да зарасне, да стане хронична со своји нели ѕидови, ивици, потребно е хирушко лекување и најчесто пациентите сами барат, бидејќи болката е таа што го тера, а и обстипација која го затвара еден кругот помеѓу нели нашиот свесен и несвесен дел за дефекација. Да, или за празнење. А перианална фистула е нешто сосема друго, може и тоа да го за да понатаму да дискутираме, меѓутоа и тоа е дел од хирургија кои се многу сериозни двете заболувања, бидејќи пациентот е во таква состојба да негој квалитет на живот е нарушен. Социоекономски аспект е голем, бидејќи отсуството од работа тоа трае со недели, месеци. Погрешното лекување или само лекување, па дури и од лекари лекувањето, води до понапреднати стадиуми од болеста, така да то представува еден социоекономски проблем на општеството. Плюс, многу често пациентите не се прегледуваат уопште во тие амбулански услови, така да, нели, анална фисура, најчесто пациентот се третира за хеморидална болест. Што е сосема погрешно. Нема никакво, апсолутно е погрешно. И пациенти со нели недели или месеци трпат болки, трошат пари за одредени лекарства, резултатот нема од лекувањето. Да. Ги споменавте хемороидите, бидејќи многу пати тоа се преклопува или може друга насока да добие болеста доколку се третира како хемороид, а всушност станува збор за овие фисури за кои што рековте, или расцепи. Да, меѓутоа болката е толку голема кај фисура да пациентот на крај бара помош од хирург. И се поставува тогаш дијагноза која најчесто бара хирушко лекување. Да. Пред да дојдеме до дијагнозата и третманот, да објасниме каква е симптоматологијата. Дали болката е само еден од елементите или основни симптоми е дефекацијата болка, или проблемот да, за одење понушта? Пред, во самиот момент нели, на дефекација, а особено после дефекација. Бидејќи нели, нашата столица, која е најчесто кај тие пациенти чврста, ја разранува раната која предходно веќе постои. Бидејќи рана, секоја рана боли, сензитивни влакна има бројни околу анусот, една од најосетливи регии, и плюс ние имаме некој дел од кортекс, од свесниот дел за таа регија кој, дели западњаците се у задно време тоа многу го анализираат, тие сензитивни влакна кои се околу самиот анус, како влијат на развој на болестите и плюс на психа на пациентите. Да. Така да големи институции, као лецимо у Лондон Сет Маркс болница, која се смета за нек врв во таа проблематика, уклучува во лекување и психолози и психијатри. Бидејќи таа болката континуиран бол го источува организмот и
повторување, нели, еден циклус кортекс, волните наши активности, неволни активности на анусот. Бидејќи го спомнувате анусот, сигурно тоа е една од најчувствителните зони, не само како ерогена, туку всушност заради васкуларизацијата, рековте, влакната нервни. И васкуларизација и влакната кои го обкружуваат тој дел, и плюс ми имаме волен дел кој учествува во тој сфинктерен апарат, каде што ми активно дали допренесуваме за наше празнење. Меѓутоа има еден неволен дел кој е дел од нашиот вегетативен нервен систем кој ми е не може да контролираме. Да. И тука настануваат големи кои до ден денес не се ни генерално испитани. Или нашиот кортекс, нашиот волниот, неволниот дел и цела таа регија полека постанува дел не само на хирургија или гастроентерологија или дел од медицина кој се нарекува проктологија, него и психологија, па и дури преком психијатрија, бидејќи има пациенти кои од болка после одреден период сака да се самоубие, му се менја психа, изразот на лицето. Значи, тоа е бол кој континуиран, кој ја менја и дури психата на пациентите. Да. Оно што сакам да ве прашам, дали еднаш појавена болка значи аларм, појавување на лекар, барање помош? Во секој случај, секоја болка во таа регија би требало да биде аларм, не само заради фисура, која е нешто врв во болк, во, нели, у скала некоја ако постои на болка, градацијата. А постои скала, дури која е, може да биде визуелна пациентот, или може и да се измери преко крвта, преко хормони, стрес хормони кои ќе покажат некои вредности да таа бол на болка, да, максимална интензитет на болката. Меѓутоа, би требало и заради други заболувања. Значи, ми ја збориме сега за анална фисура, значи, фистула една, односно абцес, кој предизвикува таа фистула, исто изузетно болен. Хеморидална болест може да биде болна. Некои други болести кои се поредки, нели, постојат и укуси на ректум, постојат други системски заболувања кои се манифестираат у таа регија, кронова болест, улцерозе, колит, така да болката сигурно е еден од симптом кој би требало да бара пациентот адекватен третман, најпрено од својот лекар, а понатаму дали од проктолог, гастроентеролог, хирург, во зависност од болеста, стадиумот на болеста и начинот на лекување. Да. Кога спомнуваме стадиум на болеста, каква е градацијата и што представуваат тие стадиуми на болеста? Дали повторно болката детерминира или има други параметри со кои што значи, се постојат, еве, подредува? За анална фисура постои акутниот дел и хроничниот дел, тоа се два различни стадиуми на болеста. Значи, акутниот дел може во одреден временски интервал до 6 недели спонтано да настане епителизација или зараснување на таа рана доколку пациентот нема тврда столица. И со тоа се решава проблемот. Да, као и секоја рана и таа ќе зарасте. Или нема зголемен тонус. Тоа е цела една наука. И на кој дел од аналниот е се појавила таа фисура. Меѓутоа, вториот стадиум на болеста, кој ми го нарекуваме хронична, веќе се направени од сврзно ткиво и виците околу раната и не постои можност за незина епителизација природна и мора да се најде некој начин кој не најчесто, него единствено е хирушки. Да се реши тој проблем. Да. И се, таа проблематика е субтилна, тоа се неголеми интервенции, меѓутоа треба добро да се познаат, бидејќи компликациите од интервенции може да бидат катастрофални, а тоа е нешто инконтиненција која комплетно менја живот на еден човек и реинтервенции у таа регија се барат големо знаење и би требало да се избегнат. Пред да зборуваме за хирургијата и третманите кои што ги правите во вториот дел од фактор здравје, кратко околу анамнезата и диагностиката на овие фисури, па, освен клиничниот значи, преглед. Тоа е дел од преглед кој треба се направи да се види тој анус и евентуално тој е ректално туше да се нема направи, конкументантни да. Некоја уште една болест. Значи, обавезно е пациентот да се соблече, да се погледа, не само да се препишуваат масти, таблети и некои свои лекарства кои пациентите ги користат на база на фитотерапија. Да, или помошна. Помошна. Јас извинувам, но може ли да го слушнеме првото јавување? Имаме некого на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, ве слушаме со вашето прашање. Вака сега. Во моментов се вклучив во емисијата и читам доле за перианални фисури. Дали би можел докторотор да ми каже едно прашање да поставам? Ајде. Синот има 25 години и подолго време ја има таа перианална фисура што ја гледам и на слика ја покажавте. Добро. И да прашам. Сега ние прашавме овдека во две клиники. Класика една е со длабоко сечење до доле, едната е со шиење
има ли некоја друга метода, лапароскопски, некако друг начин да се отстрани тоа? Вие веројатно зборите за перианална фистула. Фистула, не фистура. Вака сега, синот има синус практично. А перианална, тоа е синус кој фистулизира. Тоа е сосема друга болест. Она што меѓута, направивте дистинкција. Да, меѓута, тоа е болест во сакралниот предел, коксикалниот позади, и може отворите да бидат, да се спуштат доле, да направат фистулозни трактеви и да бидат околу анусот. Постојат бројни операции, за различити типови операции за таа болест. Така? Меѓута, лапароскопска операција не постои, бидејќи тоа е под кожа. Така, така. И сега, тоа е проблематика исто многу суптилна, како да ви кажам. Голем број луѓе се занимава со тоа, и пластични хирурзи, и обшти хирурзи, и дигестивни хирурзи. Меѓутоа, различити операции укажуваат дека не постои некоја идеална и најдобра операција, иако у свет се препорачува некоја имагинарна операција. Меѓутоа, резултатите се со повторување отприлике до 10%. Значи, можна е повторување на болеста по операцијата. Е, тоа е што болеста да чини, да. Ја чини специфична. Да. И самата етиологија за која не би зборел. Али е у склоп на проблематиката што збориме е допирна точка има. Сигурно. Јас ќе ви упатам каде работи професорот и доколку имате интерес, вашиот син можете да повелете на преглед. Во овој дел од разговорот само уште да подсетам дека денеска на тема перианални фисури зборуваме со професор доктор Драгослав Младеновиќ, кој што е субспециалист абдоминален хирург и воедно раководител на одделот за абдоминална хирургија во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирушки болести Свети Наум Охридски или поранешна градска болница. Професоре, во овој дел само уште околу дијагнозата да го заокружиме тој дел. Кажавте тоа, анално туше, преглед, визуелизација. Визуелни преглед и преглед, и тоа е доволно. Значи, визуелниот преглед е доволен, бидејќи тоа е толку болно да вие не можете да го продолжите прегледот со нели прст, оно што се нарекува анално туше. Меѓутоа, визуелно е сосема доволно да се постави дијагноза. Добро. И уште... Збориме за фисура. За фистула е нешто друго начин на дијагностицирање. Синус ова што го кој е фистулизиран, тоа е сосема друга болест, не е вржана за ректум и анус. Меѓутоа, излазниот канал може да биде таму, а болеста е во сакрококцигиалниот дел, значи во другата страна и потекнува од сасвим друга природа. Сигурно. И уште едно јавување пред блокот реклами. Добар ден. Добар ден. Поставите го и вие вашето прашање. Ало, сакам доктор, го прашам за фистула. Добро. Добро. Да. Да ми одговори за фистула на еве 12 години, ја се бужирам, стеснување на каналот имам. Фистула на уретра. А, тоа е друго. Добро, да. Тоа е друго. Тоа да е направиме пауза друго. За блокот реклами, па ќе одговорите, професоре, веднаш тон, продолжиме. Да, нека биде гледачот на линија или останете со Фактор здравје, доколку имате интерес, придружете ни се во продолжение. Со здраво детство. Get Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. ДНА Анифарм, групација 5. Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач.
Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, БТ Аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи свои желени резултате? Пробали сте со смањење калорија, избацили сте масно, јели више воќе, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију со која можете скинути 7 до 10% од свој почетни телесни маси за само 2 неделе и то без гладовање. Зато кренете одмах и учините нешто добро за себе и свој здравље. Оштетена коса, пак и повторно, но не и со Gliss Ultimate Repair. Кератинот идентичен на косата, ги обновува дневните оштетувања и спречува понатамошни оштетувања. За прекрасно обновена коса и затоа или нов Gliss. Шварцкопф. По природи сам, неки би рекли, хипохондер. Ја то називам бриголмо здравје, превентиво. G132 Plus Natural, мој избор за здрави дуг живот. Продолжуваме со фактор здравје и пред да одговориме на господинот пред блокот реклами, имаме уште едно јавување на линија. Добар ден. Дали ме слушате? Добар ден. Емисијата многу добро е водите и многу јасно, препознатливо. Благодарам. Имам 80 години. Во ред. Се уште добро се држам изгледом. Имам обстипации или костипации од лекови. Примам на природна база лаксативи. Столицата е кашаста, но пак фракционирано, тешко излегува. Меѓутим, сега колку можам да тумачам, фисурата е пукнатина. Кај мене перјана, но али на бутот на ногата на лева страна, ми се појавуват и од десната помок, од левата повеќе, како херпес, така, бубулички рани. Ставам антибиотски креми, што е многу тешко, попуште пак. Дали спаја во ова или не, дали е за орален, за абдоминален хирург или е за дерматолог мој. Благодарам и за вашето јавување и поддршка. Не би можел да дам прав одговор. За обстипација треба се направи колоноскопија со оглед на вашите години. Може од некои, може од друга причина. Рана и тоа што објашњавате, може тоа хирург исто, а веројатно и кожниот лекар. Нема да сгрешите да отидете и не еден друг да ве прегледа и тоа многу јасно, визуелно ќе се верифицира за што се работи. И да одговориме на господинот пред рекламите, Значи, на уретрата. Уретрална фистула е тоа е резултат на уролошка операција на уретра. Е сега, од која причина, ја не сум уролог. Меѓутоа, тоа се лекува колегиве уролози. Постојат операции кои ги затвараат тие фистули. Бидејќи фистула може да се јави од помеѓу два органа, да има два отвори да комуницира, може помеѓу еден орган и површина на кожа, како што е перианална, каде што има отвор. Најверојатно уролозите тоа би можеле да го решат ако е таа уретрална фистула. Тоа е резултат на бужирање, на стеноза, на некоја пластика на уретра, меѓутоа не сум компетентен. Тоа е чисто уролошка работа и обратите се на уролози. Јас знам колеги кои се занимаваат со тоа, сигурно и тоа сигурно и во вашата институција и не по други нас, има. И на клиника тоа се операции каде што се затвараат тие фистули.
сигурно. Да потсетам уште еднаш на 609-1925 и 609-1924 и натаму ги очекуваме вашите прашања во контекст на денешната тема перианални фисури, кои што ги обработуваме преку разговорот со професор доктор Драгослав Младеновиќ, субспециалист абдоминален хирург и воедно раководител на одделот за абдоминална хирургија во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирурски болести Свети Наум Охридски од Скопје. Дојдовме до моментот на дијагноза, кога тоа ќе се верифицира, рековте, визуелно и со ректално туше, доаѓа третманот. Ако се работи за хронична анална фисура, тога во предвид доаѓа само хирургија. Да. Нема друг начин. Пробано е со лекови, нели, кои даваат одреден, премда у Македонија тоа не се користи, се користи ботокс да релаксира, нели, свинктер, да настане тоа спонтано за лекување, бидејќи најдобри резултати дава операција. Да го слушнеме и следното јавување и ќе продолжиме. Добар ден. Има различни операции. Да. Ало, добар ден. Добро дојдовте, господјо, ве слушаме. Ви благодарам многу. Молам. Многу поздрав до вас, почитуван водител. Благодарам. Многу голем поздрав до хирургот. Не е во овај домен моето прашање, али сакам информативно да го прашам докторот. Боледу, имам голем проблем со хронична болест и... Со каква болест не ве слушнавме? Хронична, рековте? Да, хронична болест. Имам хроничен колит. Го прашувам докторот, зошто не може да се направи хирушки захват кога 10 години се лекувам со тоа, ефектите се до сега многу слаби. Почнувам веќе со крварење, тоа за докторот да... Лекови земам 10 години. Дали ова доволно или уште некој податок ви треба? Добре. Благодарам, господјо. Возраст е битна. Да, која возраст е вие, господјо? Колку години? На 71 година сум, а 10 години се лекувам од тоа. Зошто не е можен хирушки захват на ова болест? Добра. 71 година. Господјо, да. Најверојатно се работи за улцерозен колит. Да. Бидејќи кажавте да крварите. Значи, тоа е една инфламаторна болест, и само тешки компликации од истата барат хирушко лекување, бидејќи оперативните постапки се комплексни и најчесто барат вадење на целото дебело црево со реставрација, реконструкција. Меѓутоа, доколку таа болест се лечи или се доведува у фази на ремисија, односно на подобрување, влошување, мирување, немате тешки крварења или пак манифестација на некој токсичен мегаколон, каде што сигурно итна интервенција би се правила, најдобро за вас е да отидете на клиника на гастроентерохепатологија во Скопје, каде што они би можеле во тие да помогнат во вашето лекување. Операцијата доаѓа само изнимно во предвид и тоа се комплексни операции. И кога има компликација. Со возраста толку години прошло, не е дошло да мора да се оперира. Веројатно колегиве што ве лечат избрале и би требало максимално конзервативно да се лечи тоа. Да, благодарам за вашиот интерес. А кога зборуваме за третманот на перианалните фисури, рековте, хирушката интервенција, значи, кај хроничните случаи. Постојат неколку интервенции, најчесто се користи обична операција која се нарекува свинктеротомија. Значи, ми сечемо еден свинктер, кој, нели, сигурно не е битен за таа наша континенција, и доведуваме до релаксација во таа регија, а веројатно и до подобра васкуларизација, бидејќи на тоа се работи, да дојде до спонтано некое епителизирање на раната која е присутна околу, нели, на самиот анус. Тоа е една од операции и она најчесто се користи у 95% случаи кај луѓе, мажи. Она има типична локализација и све е типично и се користи таа интервенција која трае 5 минути. Меѓутоа, човек треба да е знае да е направи. Во целосна анестезија или обшта анестезија, да, заради релаксација, положба и така даље. Бидејќи сечење на некој свинктер може да, кој, нели, да предизвика инконтиненција. Тоа е едно. Меѓутоа, постојат рекурени, рефрактерни, што значи повторувачка фисура, или ни покрај ова интервенција на зарастоје, тога се прават некои интервенција од типот на премостување со резен, кожен режен, на местото кај што е раната.
Тоа се исто така релативно едноставни процедури кои у основа се дел од пластична хирургија, меѓутоа ги изведуваат нели абдоминални хирурзи или колоректални хирурзи, каде што нели со еден резен се препокрива местото. Најчесто е тоа за жени на типично место, мултипарни. Има нели индикација за тип на операција вржена за поеки фактори. Меѓутоа 90 до 95% пациенти се оперираат со тоа латерална сфинктеротомија. Уште едно јавување ќе вклучиме. Интерна. Добар ден. Ало, добар ден. А поздрав, имам едно прашање. Поставете го слободно. Имам до докторот, имам редовна столица на Савајле. После тоа имам цел ден болки и напон како да морам пак да одам да се прочистам. Слушам јас. А нема за прочистување ништо, пошто Савајлето се прочистувам. И плюс тоа не можам да мокрам нормално, морам под притисок. Е, сега, јас правев колоноскопија, на тоа ми излезе дека имам јагли од хемороиди и проширено дебело црево. Сакам да ми каже докторот, што е тоа проширеното дебело црево, дали има лек за тоа, пошто сум секој ден со болки, и од тука, и на уретрата, хемокрењето, и дали има некој лек. Моментално пијам само флебодија за хемороидите, ако нешто се повлече. Благодарам. Молам прашањето тоа, само дали има операција нешто за тоа да се повлече проширеното, и дали вистински притиска на уретра. Да го повторам кратко прашањето, бидејќи да, благодарам. Господјата наутро оди да се празни, значи има дефекација, потоа има болка, не може да мокри нормално, правела колоноскопија, има проширено дебело црево и хемороиди. Дали треба интервенција? Значи треба да дојде на преглед. Може да има и фисура, иако правела колоноскопија, ова што кажува после дефекација, хемороиди кои внатрешни, надворешни, ако се внатрешни, они не болат, значи болка не е од тоа. Проширено дебело црево тоа е широк поим. Бидејќи тоа дебело црево е дугачко метар и 70 или метар и 50. Кој дел, како? Најдобро е да дојде на преглед со документација. И онда ќе се преземе нешто што би ги решило проблемите на кандидат пациентка ева. Да, за интервенција. Кажете дека интервенциите кај овие фисури за кои што денеска зборуваме, перианалните, трае околу 5 минути во обшта анестезија. Да. Дали се тоа елективни интервенции? Елективни. Или... Елективни, пациентот се закажува и се прави операција. Значи нема интервенто или дека мора, ако не се направи денес, утре, ако се одложи. Прашањето ми беше постоперативно. Дали е тоа one day surgery one или едно surgery. Тоа е one дневна day хирургија? И бидејќи не е мутилантна операцијата. Меѓутоа е прецизна и бара некоја искуство, а искуство лесно се пренесува и се стекнува. Така да голем број и мои колеги на моето одделение тоа исто го прават два тројца. Веројатно и на други места. Иако мое лично убедување и она луѓе што доаѓаат да на некои или од други установи некои методи се применуваат и многу ретко се прави операција заради можност од инконтиненција која сигурно. Или реинтервенција, рековте. Па и реинтервенција, да се повтори фистурата. Уште едно јавување имаме професоре на линија. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме и вас. Поставете го прашањето. Јас сум правена операција тенките црева за гнони. Е, сега, сум правена 2013 година. Често одев по нужда тенка. Е, се со него имаше и кослозокожа. Сега се намали тоа, ако се сум преморена, пак имам, така, и плюс тоа ми се јавува на чмаро некој делче. Добро. Како го вика, ко маја сум, некој ми вика дека е. Е, се што треба да направам. Добро. Дали го а оперирана ме оперира доктор Джошев. Добро. И се да го поздравам, многу сум благодарна. Добро. Кој е ваш... Што е тоа што ми се јавува на дебелото црево? Ако се сум заморена, ми се јавува пак тенка лигава. Што е прашањето? Уште еднаш, господјо, ве молам, повторете го. На дебелото црево ми се јавува делче. Народски речено, ми вика дека е мајасовот. И јас, операцијата, ако се оперирав, морав да одам по нужда, бидејќи имав често пати одејне на понужда, тенка.
и напнува ви. Со тоа го добито. Што оперирани? А каква операција на дебелото црево што вие правено? Не е на дебелото, тенките црева за гнон. А тенките црева. Тоа е некоја друга. Тенките црева. Да, тоа е друга интервенција, да. Да, нешто на прегледот идете или хирург што ве оперирал претходно тенките и он е сигурно компетентен и ово, значи преглед е основна, понатаму дијагноза лесно се поставува. Иначе тешко е преку телефон да се постави дијагноза, бидејќи голем број од тие заболувања визуелно, значи со гледање се дијагностицира. Да, и уште едно јавување ќе вклучиме. Добар ден. Добар ден, во програма сте и вие. Може да поставам едно прашање на докторот? Да, слободно. Видете, јас имам некои проблеми со киселини и повраќање. Мислам, не повраќање, него ноќе ми се гави. Добро. И некоја дијагноза доби проширување некоја хернија, или како ја виката. Дијатално. Болки немам, ама докторот вика, може е добро да се оперира. Добро. И ова е надвор од темата, но можда, само... Најверојатно се работи за хијатална хернија, значи, и тоа е рефлукс на киселина од желудникот, тоа е сосема друга проблематика. А операција, тај што ви кажал колега, веројатно знае зашто да се прави операција. Има кога и како и која операција се прави. Да. И за крај на овој разговор, професоре, уште постоперативно сите овие пациенти кои што ќе минат оваа интервенција, имале некои препораки и совети во однос на хигиенско диететски режим, тип на исхрана? Основа е регулирање на столица, а за тоа постојат начини во исхрана, првенствено, нели, тој влакнастиот тип на хранење кој е актуелен за многу работи, за цела, нели, патологија на дебелното црево, да. Али основа е регулирање на столица и избегнување во еден период на, шта знам, љуто, што пред... Пациентите сами знаат која храна им пречи. Сигурно. Благодарам многу за вашето присуство, за експертизата и расположението и повторно да ни гостувате во Фактор Здравје. Сигурно. И ја би дошол повторно за тие 2-3 проблема, бидејќи... Да. Еве, фистулите, фистули, перианални остана, па и за синус, да. Пилони, дали... Порано сум се занимала со тоа, проблематика ме интересирала, меѓутоа е комплексна. Сигурно. Ке зборуваме, имате, ке имаме добри, прилика. Имате прилики за добри теми и други колеги кои се занимаваат со тоа. Да. Ви благодарам уште еднаш. Професор доктор Драгослав Младеновиќ беше денешен гостин во Фактор Здравје. Ви благодарам уште еднаш за вашето внимание и соработка и пријатно.